Најзначајната странска инвестиција во општина Кочани денови одбележа 3 години успешна работа и развој. Задоволството кај менаџерскиот тим и кај вработените додолку поголемо ако се имаат во предвид производствено финансиските резултати и силниот динамичен развој. Третиот роденден беше повод да се направи своевден пресек на оствареното и да се дефинираат развојните определби за воеднина. Денес е посебен ден за Amfino Technology Македонија. Денес одбележуваме 3 години од нашето постоење, од стартот на производството во Македонија. Така да мислам дека во оваа прилика вработените заслужија да прославиме и да им се заблагодариме за нивната посветеност, за нивната лојалност, за нивната работа и допринос, бидејќи без нив сето ова немаше да може да биде реализирано. Почнавме октомври 2013-та со една мала група од 15 на луѓе. Сега имам задоволство да констатирам дека сме 1150 и тенденцијата е дека имаме нови проекти и изголемување за наредната 2017. Ова прилика искористивме за да прославиме и други две работи, за да ги оптимизираме и прославите. Едната е вселувањето во новите простори, релокацијата која што извршивме и реорганизацијата, всушност сите производни единици добија свои нови простори, нова организација, нов лејаут на своите производни капацитети. Така да мислам, сега сите многу полесно функционираат, сите имаат многу подобри услови за работа и сите се многу позадоволни, ефектите од работа се евидентни и многу, многу подобри. Зборувајќи за развојните определби, накво го потенцираше договорот за изградба на нова производствена хала и понатамошно проширување на капацитетите и отворање нови работни места. Третиот, може би најмал повод, беше за договорот што го постигнахме за градба на уште една зграда, тука нова локација позади пумпата на бензинската пумпа на Екоил, уште дополнителна зграда која ќе биде споена со овие постоечките, изголемување на дополнителни 3000 квадрата и нормално на тоа нови проекти, нова опрема и нови луѓе за 2017. Токму третиот роден ден на Amfenol Technology беше повод за скромна прослава и доделување награди и признанија за дело од вработените. Денеска одбележавме и издадовме благодарност и признание на нашите вработени кои што почнаа таа 2013 година со нас и кои што се уште се со нас. Значи, најголем дел од тие се уште тука, што значи дека се лојални и посветени на работа во Amfenol. Ние тоа денеска им одадовме посебно признание, благодарност и награда за сето тоа и сигурно дека тоа го цениме и ќе го цениме во иднина. Ако на почетокот малку ми наверуваа дека една американска инвестиција ќе има успешна бизнис приказа на кошанско тло, сега кога постигнувањата се евидентни, а развојот предвидлив, станува јасно какви стопански, економски и социјални ефекти може таа да достигне. Но за почетоците во првата производствена линија и хала, раководителот Благој Лазаров вели. Почетоците на Amfenol Technology Македонија започнаа во производна единица Филик, кој што на почетокот бевме околу 15 вработени. Денес во производна единица Филик имаме околу 150 вработени. Производната единица Филик произведува кабли за автомобилската индустрија, кои што се наменети за сигурносниот појас во самиот автомобил. Испорачуваме кабли, значи, за странскиот пазар, пред се за Франција, Унгарија и Романија. Динамичен развој бележи и производствената единица за антени, која воедно е најуспешна во групацијата. Моментално, Amfenol Antenna Solution Кочани е најголем производител на антени од групацијата на Amfenol. На почетокот на 2016 година во антените беа вработени 275 вработени, сега таа бројка е 492. На почетокот на 2016 година капацитетот на производство беше 626 антени, сега е 1901 антена. Тоа е максималниот број на антени произведен во септември. Со тоа е остварен таргетот од 100 антени дневно, кој што беше наша цел, спрема постоечкиот капацитет и постоечката структура на компанијата. Amfenol широко ги отвори вратите за работната сила од општината и пошироко и постави нови стандарди во повеќе сфери на работењето. Токму затоа, приливот на млади невработени лица е во постојан пораст.
Придобивките од американската инвестиција се од огромно значење за вкупната економија во општината и државата, бидејќи таа сама по себе е сигурна препорака и за други инвеститори од целиот свет. Освен тоа, во Амфенол се обучува и надоградува работна сила која функционира според несовремени стандарди и работи со најмодерна технологија.